Скромно како никогаш досега, на бадниковата трпеза и годинава ќе се стави од се помалку, ама за разлика од лани, годинава е поскромна од вообичаеното, односно најскапа досега. За Божиќ, наместо прасе или барем бут, добар дел од граѓаните велат дека ќе стават по некој ребро и ќофте, ама богата софра како минатите години тешко дека ќе си дозволат. Оти како што велат, скапотијата си го направила своето. Трпезата подготвена е? Подготвено е све како што треба, по обичајот, да си го запазиме, мора да биде така. Скапо ефтино, за разлика од лани? Скапо ефтино, секој за нашите празници секој било скапо, ги качуваат цените, така да, али со кој колку може. Колку може, мора да си го запазиме адетот. И на пазарите и во маркетите раздвижено, ама граѓаните излегуваат со полупразни торби. Подготовките за празничната трпеза почнаа и граѓаните купуваат кој колку може, оти како што велат примањата не се доволни за достоинствено да се поминат празниците. Спремни сме. Трпезата подготвена е? Готово се. Скапо или ефтино? Па добро, кој како ќе си намеси. Се е подготвено, еве бевме до црква, ги завршивме сите обреди што треба. Благодарам, многу среќни празници. Поскапо е за разлика од лани? Многу. Стига некако или? Гураме. Граѓаните велат дека цените на сите производи се покачени. Велат само здравје и се ќе си дојде на свое место. За празници божитни, овие се празници што и да имаме, и да немаме, толку сме расположени, мислам како празник, оти сме убиени од политика и од немир у државата и од случки. Едино ова ни останува, до последниот динар го даваме, само да малце се расположиме, али празникот е со традиција се слави и мора да го славиме. Се подготвува трпезата? Се подготвува, колку имаме, важно сме сретни. Ќе одвојат малце политичарите, ќе ни дадат. Сега ќе земаат плюс уште една плата, ќе земаат. Оти малку и не, ќе дадат, ќе се сошалат. Нема што да мислиме, што е, тоа е без да се размислува, да се веселиме и тоа е. Но имаше и добар дел од граѓаните на кои не им беше дојдено до ништо. Спремате ли за празников, кажете ми? Каква е традицијата? Фала. Дали се спремате за празников, кажете ни за... Се спремаме. Каква е традицијата? Извини, брзо. Рафтовите полни, джебовите попразни. Овие празници ќе бидат многу поинакви за разлика од претходните. Пазарџиите не паметат ваква лоша година. Мајсторе, не ни се збори, катастрофа е. Значи, по катастрофа нема видено ни еден бадник до сега. Слабо народ? Ова, па еве гледај, ајде, празни тезги, празно све. Што ќе видиш од ова? Ова е немогуче нешто. Лепче со паричка, печена тиква, суви пиперки, гравче, постна сарма, риба, пита со прас. Кај некого побогато, кај некого поскромно. Вака изгледа бадниковата трпеза кај православните христијани. Костените се продаваат по 130 денари, оревите 250, граво 400, смоквите 350, бананите 70 денари. Многу или малку, на божикната трпеза, граѓаните велат дека мора да се стави од се по нешто, односно кој колку може. Иако софрата за разлика од минатата година е речиси дупло поскапа, сепак граѓаните ни криви ни должни мора да го издржат и овој удар. За големиот празник пред Божиќ не смее да се изостави бадниковото гранче, символ на светлината и топлината во домот, символ на здравјето и вечната среќа.